Не, да, во овие утрински часови лесно е да се каже таква една класификација, но не е вистина и вие тоа добро го знаете, господине премиер. Да, може. Значи вака, за 2016 година избегавте два пати од избори. Значи, два пати избегавте од избори и затоа во мај месец беше предложено ваше разрешување или отповикување. Но, вие изборите на 16 декември, три месеци претходно, бевте министер за внатрешни работи, така? Значи, никој не побарал тие 100 дена вие да бидете разрешени пред одржување на изборите 16 декември, ама апсолутно никој не побарал. Така да, мораме да ја зборуваме вистината. Значи, на 16 декември 2016 година се одржаа изборите. Вие три месеци претходно или 100 дена претходно бевте министер за внатрешни работи. Тоа сакам да ви го кажам. Значи, правите преседан со предлогот ваш за разрешување на техничкиот министер. Така да ќе ве замолам да бидеме навистина фер пред граѓаните и да ја зборуваме вистината. Ви благодарам.